Постројуваат центар на Скопје, во градски ѕид, е седиштето на фирмата Ахер Лаб. Единствената пријавена на 36 милиони евра тешка е од тендер во Министерството за здравство, како што објавија повеќе медиуми. Со тендерот се купува лабораториска опрема за биохемиски анализи на крвта на пациентите во Државното здравство, која според новите здравствени реформи ќе се одвива во само 12 централизирани лаборатории. Тука конкурира фирмата RH Lab, која е формирана пред 4 месеци на адреса Васил Главинов, 3/1. На терен нема таква фирма. На таа адреса се заведени повеќе адвокатски канцеларии. Иван Поповски, Филип Медарски, Дори Кимова, Емил Мифтари. Сите се водат како фирмата која е формирана пред 4 месеци со капитал од само 5000 евра, а која според повеќе медиуми е единствен конкурент за тендерот 36 милиони евра. Најголемиот дел од канцелариите се затворени, но по разговор со неколкумина, откриваме дека адвокатската канцеларија Емил Мифтари ја регистрирала фирмата Ахер Лаб. Мифтари телефонски ни изјави дека Придрак Петрич бил во неговата канцеларија и доставил документи да ја отвори Ахер Лаб. Никогаш не сум давал адреса за да се пријави фирма. Тие замолија да бидат впишани на адресата додека најдат канцеларија и јас за прв пат дозволив, а тие многу брго да се префрлат. Управител на фирмата е Александар Јовановски од Скопје. Тој е на одмор, а телефонски ни тврди дека новоформираната фирма АХР не е учесник во тендерот, туку подизведувач, а на тендерот конкурирала меѓународната фирма Абот. Направив преддоговор со Абот за транспорт на материјали за анализа. Ниту сум давал банкарски гаранции, ниту сум конкурирал на тендерот. Конкурираше Абот. Тие бараа чиста фирма која не учествувала досега на тендери. Записниците од отварањето на тендерот на која беа и невладени организации ќе ги презентирам во понеделник. Опозиционата ВМРО-ДПМН постапката е оцени како скандал во кој власта прави огромни тендери не водејќи сметка за здравјето на граѓаните, чија крв тие шета низ Македонија за анализи. Да, самата спецификација уште на почетокот отворила сомнежи, посебно што во условите се наведени карактеристики, само внимавајте на еден производител, компанијата Абот. Што значи уште на стартот биле технички исклучени другите фирми кои биле заинтересирани за овој тендер? Премиерот Заев денеска беше во Гевгелија на проектот Конјско, но не застана да одговори на новинарски прашања. Министерот за здравство Филип Чени се јави телефонски и тврди дека доколку здравствено, професионално и морално не е прифатлив концептот за централизирани лаборатории за анализи на крв, тој нема да се спроведе. Договор уште не е потпишан, уште трае евалуација на понудата. Доколку има било какви сомнежи и за квалитетот на услугата и за тендерот, тој нема да се реализира. Македонија годишно троши околу 12 милиони евра за анализи. Министерот Филипче тврди дека со новиот начин на работа ќе има заштеди. Противниците на новиот концепт сметаат дека граѓаните ќе претрпат најмногу. Ќе добиваат поспори биохемиски анализи, важни за нивното лекување, а трошоците од буџетот нема да се намалат.